Црвениот картон се доделува на спортистите заради неспортско и недолично однесување на надпреварите. Но понекогаш и оние кои ги бодрат тимовите на теренот практикуваат несоодветно однесување на трибините. Говорот на омраза бил честа појава во Тетово и регионот во минатото, па навивачките групи се користеле со навреди, пцовки, довикувања и слични други гестови кои според дефиниција припаѓаат на говорот на омраза. Не бил исклучок и по некој инцидент. Најголем дел од случаите биле на национална основа. Познавачите на тематиката, односно искусните спортисти и спортски новинари, говорат дека за среќа намалена е појавата на ширење на говор на омраза на спортските трибини во овој регион. Забележително е говор на омраза на спортските терени. Пред се тука се работи за национална основа говор на омраза, меѓутоа има и на религиска и на родова и на сексуална. Можам да кажам дека од првиот ден кога првпат стапнав на стадион, тоа е забележително. Не само на фудбалските надпревари, туку го има и на кошарка, и на ракомет, и на одбојка. Го има и каде што има потреба, и каде што нема потреба, иако не може да кажуваме дека некаде има потреба за говор на омраза на спортските терени. Меѓутоа, во смисла на тоа дека каде што има провокации, па навивачките групи или публиката возваќа со некаков вид на говор на омраза, меѓутоа и каде што нема апсолутно никаква провокација или на трибините се присутни само гледачи од едната екипа. Работаат сите институции за да се искорени говорот на омраза, посебно на национална и верска основа од спортските терени, кој што воено нели кажавме дека е најзастапен, меѓутоа тоа дава многу мал ефект. Значи, во минатото ние сме биле сведоци и на големи инциденти. Значи, обшти тепачки каде што биле вклучени и лјадници, навивачи или гледачи, поддржувачи на делот екипите. Мислам дека мора да земеме, да копираме, односно, не треба ништо да измислиме, само треба да копираме како тоа е регулирано во Европа, посебно во Англија, односно во Велика Британија, каде што знаеме дека со законот на Маргарет Тачер, во 99,99% од случаите е искоренета хулиганизмот од спортските надпревари. Порано имаше повеќе говор на омраза. Ние знаеме по стадионите во Скопје, Тетово, Битола, Прилеп, овие се главните четири градови што навистина имаше повеќе публика, а кај има повеќе публика, има и повеќе псовки и така дали, и така дали. Што се однесува до овие говор на омразата порано, јас мислам, моје мислење е тоа, дека тоа биле одредени луѓе кои имале некој позадина, кои им стоел некој, има некој центри што ги изучувал за таквите нешта. Бидејќи гледате и сами во овие групите навивачки, претежно се млади деца. Тие не знаат тоа да размислуваат на такви нешта. Значи, тие се учени од некого, било во Тетово, било во Скопје, било во Прилеп, било во Битола. Истите проблеми. А кај нас тоа се рефлексира повеќе во национална база. А зошто тоа? Значи, навивачките групи претежно се другари, главните, тие водителите. А тие што псујат, што вредјат, што се, тие се млади деца. Значи, некој ги подучува на тоа. Поранешните спортисти пак потенцираат примери од други европски земји, но сите како решение за спречувањето на ширењето говор на омраза го потенцираат спроведувањето на законот и едукацијата. По светот се видел многу позитивни примери во навивањето во одбојката. Например, за мене е оставен најголем печаток на финалниот турнир во Европската лига во Полска, па верувајте, таму сите се забавуваат со тоа навивање. Значи, целата публика, значи, деца од 5-6 години до 80 години луѓе возраст, сите навиваат и се забавуваат. Дори има и диджеи, се спривуваат, и тоа е една прекрасна атмосфера. Меѓутоа, за жалува што го гледаме на фудбалските надпревари, наручито кај нас, бидејќи ние очигледно, признали тоа или не, каскаме за другите земји во Европа најмалку се 20-30 години, тоа го имаше порано и по Европа. Не е дека ние сме го измислили тоа или дека случајно кај нас се десило, имате примери како беше навивањето во Енглеска.
Таму не можеше да ги спречи и огради и по 3 метра, скока ја навивачи, вредја ја, сепсу ја, тепачки и се друго. Меѓутоа, гледате сега како е таму. Сега воопшто нема ограда, до самата аут линија стојат навивачите и нема никаков проблем. Јас уште еднаш би апелирал до сите навивачи, ако искрено го сакаат својот клуб, најголема подршка ќе му биде само со позитивно навивање. Со негативно навивање ништо не се добива. И нивните играчи ги прават нервози, и нивните играчи влагаат во некој друг елемент, не во спортски. Заклучокот на сите е дека спортот е дисциплина која ги потенцира вистинските вредности, чија цел е да зближува, а не да разделува, преку поттикнување на здравјето и одржување на здравиот и тимски дух кај луѓето.